Се враќаме овде во студиото со Дејан Андоновиќ да го Добар ден. прокоментираме она што се случуваше изминативе 2 дена. Тоа е оставката на амбасадорката на САД во Обединетите нации, Ники Хејли, која што пак според дел од американските медиуми значи дека Трамп го губи гласот на разумот. Па не е само гласот на разумот, факт е дека Ники Хејли и низината оставка доаѓа како четврта во низ од личности кои беа најблиски соработници на Доналд Трамп за време на неговата кампања пред 2 години, а и во почетокот на спроведувањето на неговата политика. После Рекс Тилерсон као државен секретар и двајцата советници за национална безбедност Флинт и Макмастер, сега уште едно звучно име од неговата администрација си заминува, што на некој начин е шок. Не е денешна вест, таа вест е од завчера, но се уште е разбранува јавноста, бидејќи веќе почна да се шпекулираат, нели, и причините. Да. Што велат медиумите и односно анализите? Кои се причините? Вака Чоловски, Ники Хејли беше личност која ја представуваше, ги представуваше Соединетите американски држави во Советот за безбедност на Обединетите нации. Сите одлуки кои се случуваа на ниво на свет, Ники Хејли го имаше главниот збор како амбасадор на САД, нели, постојана земја членка на Советот за безбедност, и беше многу пати со премногу остра реторика, дури незината реторика понекогаш беше поостра и од самиот Трамп. Едно од шпекулациите зошто таа се заминува е бидејќи имаше многу остра реторика кон Русија и на неколку пати од позицијата на Советот за безбедност најави дека Соединетите американски држави ќе воведат дополнителни санкции кон Москва. Меѓутоа само 2 дена потоа Трамп излегува во јавност или оди во Москва каде што вели дека нема такви санкции. Значи неколку пати едно од работите можеби зошто се заминува е тоа што беше опомената од самиот Трамп дека премногу остро и премногу брзо излегува во јавност со одредени национални прашања. Добро, тоа е една од шпекулациите зошто заминува. Сега втората шпекулација е од финансиска природа, бидејќи даночните служби во Соединетите американски држави излегува во јавност дека Ники Хејли покрај својата позиција која држи и она и низиниот сопруг кој работи високо во администрацијата на Трамп, сепак немаат толку доволно пари колку што би било за американски прилики. Една од причините е дека можеби Ники Хејли се заминува и оди во приватен сектор каде би работела како консултант во некоја голема корпорација. И третата која најинтересната всушност шпекулација која што се значи има уште шпекулација, една шпекулација. Ова е една од најзвучните. Па дека Ники Хејли планира да се кандидира за претседател на САД 2020 или 2024 година. Тука се оставаме простор у таа шпекулација, бидејќи Трамп излезе и рече дека Ники Хејли се заминува, но дека во наредните период ќе се врати во некоја друга улога и некоја друга позиција, што отвара шпекулации дека можеби на вториот мандат кој ќе истече на Трамп 2024 година би можеле, нели, пошто он веќе нема право да се кандидира ако ги истера двата мандата, Ники Хејли би можела да биде кандидат, сега не знам, на републиканците. Зборуваме за после 2020. Да, после двата мандата. Но најверојатна причина е тоа дека Ники Хејли едноставно не можеше веќе да биде дел од таа тврда позиција и игра која спроведуваат Трамп, Помпео и Болтон, односно неговите секретар за надворешна политика и за национална безбедност, и дека Ники Хејли најверојатно поради тоа и се повлекува. Како и да е, едно е чудно и во историјата на САД незапаметено дека највисоките 4 или 5 имиња во Трамповата администрација на неполни 2 години се замина. И што говори тоа за неговиот рейтинг? Колку тоа му помага? Па во моментот рейтингот на Трамп не може да се измери, веројатно само Твитер може да го измери, бидејќи нонстоп се обраќа на Твитер, но факт е дека нешто се менува во Белата куќа, но од ден на ден, што е тешко да се анализира од оваа дистанца, и самите наши колеги кои се во САД понекогаш се збунети од некои постапки и од некои оставки кои се случуваат во администрацијата. Андоновиќ, бидејќи одблиску ја следиш целата разврска со Белата куќа и ова со Трамп и Ники Хејли, накратко се појавија шпекулации дека Трамп можеби планира и својата керка. Да, знаејќи го Трамп, никој не би се изненадил таа. Меѓутоа тој изјави, тоа беше шпекулација која не ја пушти, можеби Трамп ја пуштил, но во јавноста ја и шпекулираа новинарите и медиумите. Тој изјави онака во свој стил дека никој не би бил подобар на позицијата амбасадор на Обединети нации на САД во Советот за безбедност од керка му Иванка Трамп.
она е преинтелигентна и е прекрасна и она ако дојде се ќе реши, меѓутоа таа нема да сака да биде на таа позиција и дека би го искарала доколку тој би ја предложил, а медиумите и јавноста во САД би го обвинеле за непотизам. Шпекулацијата е таа, меѓутоа на негово место веројатно ќе дојде на местото на Ники Хејли, поранешна секретарка на Трамп, која обавувала некои други функции во неговата приватна. Така. И тоа е шпекулација. Во секој случај Иванка Трамп сигурно нема да биде. Добро, остануваме и понатаму да го следиме овој процес. Веројатно во некој од следните гостувања твој во студиото ќе биде и која е всушност. Да, може би таа, може и уште некоја оставка ќе дојде, ќе видиме. Така, веројатно. За крај, бидејќи ако нешто може да се забележи во мандатот на Трамп е дека многу жени го напуштаат. Па да, веројатно им го почитува мислењето и веројатно нивното влијание и сака тоа да го искористи, дека сепак се знае дека жените освен парите Да, но многу го напуштаат. Па го напуштаат, али ги заменува со други, бидејќи еве шпекулацијата дека после Ники Хејли ќе дојде некоја друга жена. Не знам и тоа зборува за човек. Славчо, знаеш да готвиш? Па ме бива за таа работа. Што најмногу готвиш? Немој да ми кажеш само подготвувам омлет. Нешто малку посуштинско. Пастрамка знае, струшки. Па струшки, не сум по рибата, ама најмногу по тестенини, да. Добро. Паста знае да прави, Да. ѓомлезе? Не ме бива. Не ме биват. Зошто прашуваш? Затоа што е време за... За Маја готви и да научиме нешто ново за денес, нов ручек. Минути за Маја готви, не знаеме колку е празничен ручек, ама веројатно нешто интересно од кујната на Маја.